Океј, гледайте, интересна работа е успехот. Ќе објаснам зошто. Поради тоа што бара напор. Се сите од нас знаеме дека успехот бара напор. Ајде да кажеме, имаме некоја цел, сакаме нешто да постигнеме. Сега, зошто некои луѓе приоѓаат кон успехот малку на друг начин? Поради тоа што, гледайте, успехот не е гарантиран и тоа прави проблем. Со други зборови, ајде да речеме вака. Гарантирано е дека ако купиме Диана, hello Диана, DXJ2000, hello. Ако земеме, тоа е братчетка ми од Нью Йорк Сити. Поздрав, Дианче. Ако земеме и ако направиме напор, да успееме, и ако направиме напор, ајде да кажеме сакаме да направиме напор да направиме турлитава, пунете пиперки, шницли и така натаму. Она што ќе се случи, ќе ги направиме, дефинитивно ќе ги направиме, затоа што знаеме дека е скоро гарантирано. Но, имаме убаво чувство затоа што ќе ги јадеме, затоа што ќе направиме убав ефект врз луѓето кои што ќе ги нахраниме и така натаму, и тоа е успех, секако. Но, ајде да речеме сакаме да постигнеме некоја цел. Сакаме нешто на кое што имаме визија да го постигнеме. И многу луѓе знаат дека не е секогаш гарантирано. Гарантирано е ако не се откажете, гарантирано е ако сте компетентни, гарантирано е ако, или погарантирано е така да кажем, ако научите во врска со тоа, како да ги надминете препреките и така натаму. Тогаш некоја гаранција имаме плюс, но не е гарантирано дека ќе успееме во нештото. И сега што се случува? Ние буткаме, надминуваме препреки, сакаме да дојдеме до цел, да сакаме да го постигнеме тоа што сме го замислиле, и многу пати ќе успееме, и некогаш нема да успееме. Но замислете, луѓето почнале и буткале кон успехот, не успеале уште еднаш, оно што се случува, да става толку напор. И тука е грешната размисла. Да крира толку напор, за да надминат препреки, за да стигнат до цел, си викаат, не е гарантирано. Што ќе се мучам, што ќе се трудам, што ќе вложувам толку напор, кога можеби нема да се деси успех. И луѓето почнуваат да не го креираат напорот кон целта. И тука е неголемата грешка. Поради тоа што ако ти не креираш, ајде да не го кажам напор, него ако не креираш енергија, која што ја насочуваш врз база на надминување на сите тие препреки кои што се на патот на твојата цел, тогаш ти немаш убав живот. Што прави тогаш човекот? Станува спектатор, станува гледач, станува посматрач и станува мрчатор. Зошто? Поради тоа што не е насочен кон целта. А зошто не е насочен кон целта? Поради тоа што знае дека успехот не е гарантиран. И луѓе, успехот не е гарантиран. Ама ќе ви кажам една работа што е гарантирана. Дека ако не креираме енергија кон целта, гарантирам дека ќе станеме набљудувачи, негативни мрчатори со 1000 изговори кои што ќе гледаат телевизија, ќе гледаат социјални медиуми и ќе ги гледаат креатурите на работите и ќе се нервираат зашто некој друг има или ќе го омаловажат тоа што другиот човек го створил. Тоа сум сигурен дека ќе се претвориме ако не ја креираме енергијата. Затоа што, гледате, бенефитот од креирање на енергија, која што е насочена кон несигурен успех, ај така да го речеме. Ако креираме енергија кон тој несигурен успех, сигурно ќе имаме убави чувства кога ја креираме енергијата. Ние уствари почнуваме да немаме чувства во моментот кога човекот ќе се разочара затоа што не го постигнал тоа што го сакал. И кога нема да го постигне тоа што го сака, он се откажува од креирање на повеќе енергија. Он не вика, ќе го оставам ова за наредниот месец. Чекај, наредниот месец ќе постигнам целта. Чекај, се доаѓа нова година, има цел таму. Чекај, имам у февруари друг таргет. Можам да го направам тоа во април. Ајде да продолжам да ја креирам енергијата. Он се откажува од креирање на енергија и на тој начин се откажува од среќичка. Зошто? Поради тоа што се откажал од креирање на енергија. Затоа што, гледате, поентата е во креирањето на енергијата и затоа викаат патот е поважен отколку дестинацијата. Да, патот е поважен. Зошто? Поради тоа што не тера да креираме енергија и се додека креираме енергија се чувствуваме многу убаво и се чувствуваме многу задоволно. Но, кога ќе го постигнеме успехот, гледате, имате луѓе кои што седат во успех долго време, да не речам се заглавени во успехот.
Затоа што имате и луѓе кои што седат у кафана денески викат еј пред 20 години, еј кога го направив тоа, еј кога го дав тој кош, еј голот кога го дав. И они зборат за пред 20 години, затоа што се уште се во успехот. Колку интересна работа. И успехот може да ве стопира ако ви е многу често ненадеен, одушевувачки и викаш леле што постигнав и после година дена ништо не прави човек. Гледате, самиот успех може да ве направи, не да ве демотивира, него да ве занесе до тој степен да прекинувате да креирате понатамошна енергија. Зашто наредната цел е таа која што е важната. Наредниот напор, наредната енергија што ја креираше таа што е важната. Гледате, не е важно тоа што поминало, не е важна целта која што сме оставиле. Има еден многу познат тренер, Жозе Муриньо, кој што се ова е приказна што сум ја слушнал, дали е вистина не знам. Ама дека секоја медаља што ја добива за некој постигнат успех му ја дава на некој човек кој што е во публика. Не ја носи дома, да ги гледа медаљите. Поради тоа што имате луѓе кои што се фиксирани во успесите од трофеите на медаљите и никош не продолжиле понатаму. И еден пријател мој каже еднаш, вели, успехот се рента, не се поседува. Пехарот на успехот се рента. Зашто пехарот на успехот, ако не го пуштиш одма, он ќе те спушти надоле. Како кога сте го гледале Кралот на прстените, со прстенот, има тежина тој прстен. Гледате, исто така и пехарот на успехот има тежина. Ако не знаеш да ја носиш, тоест ако не знаеш да ја ослободиш од тебе, тогаш ќе те направи премногу идентитет, ќе те направи его стар, ќе те направи некој кој што ќе дреме со мислите во неговиот идентитет кој што он мислил дека го направил. Не е поентата во идентитетот, затоа што кога ние креираме енергија, ние не мислиме на идентитетот. Идентитетот е само нешто кое што не носи во успехот напред. Ама луѓе кои што не креираат наредни цели и не се ентузијастични за наредни проекти, они премногу мислат на нивниот идентитет. Да. И се фалат со епилетите, со чиновите, со сите тие работи, затоа што тоа е тоа што им го гради идентитетот. Но, гледате, идентитетот, ако е преголем, тогаш ќе не стопира. Идентитетот мора да биде толку игрив, толку ентузијастичен, толку желен за нови потфати, за да може тој идентитет со неговата мотивација и желба и ентузијазам да ја искрене, да ја покрене енергијата која што ќе не тера кон новата цел. И тоа е зашто некои луѓе не сакаат успех, поради тоа што се плашат од несигурноста на давањето на таа енергија. И сега што се случува? Се случува тоа што го зборував минатиот пат. Кога човекот ќе има цел, и ако таа цел не ја разложи на план, и тој план не го реализира, он ќе почне да ја негира целта, затоа што почнува да забушава, не го реализира дневниот план, ја нема дисциплината, гледате, не го прави тоа што треба да го направи за да стигне кај што треба да стигне, и затоа што на дневна основа не ги реализира целите, почнува да ја негира целта дека воопшто ја сакал. Ама он фактички знае дека нема да стигне во целта. Зашто знае? Како човек знае дека нема да стигне до целта? Па знае дека изгубил еден ден, изгубил уште еден ден, изгубил уште една недела. Ајде да речеме некој сака да направи тело убаво теретана за на плажа, за лето. Ама знае дека он треба да почне на пример у јануари или уште у ноември минатата година. Ама почнал у март. Па март отишол само 3 пати у теретана. Па април 4 пати до 6 пати отишол. Мај имал многу обврски, не отишол и викаве шо морам па да имам ја тело за на плажа. Гледате, се си ја негира целта. Се вика па шо морам да имам тело за... Еде, ако не ме сака онај ваков, па може не е за мене. Ме разбирате? Сега он ќе почне да си ја негира целта. Зашто си ја негира целта? Поради тоа што знае дека нема да го фати таргетот и нема да ја фати целта. Затоа што знае, битието знае. Исто како што знае дека ако ги прави чекорите, кои што се подредени во планот, знае дека ќе ја постигне целта. И затоа што знае дека ќе ја постигне целта, се уште е одушевен и е фокусиран на неговата цел. И кога човекот се уште е фокусиран на целта и ги делува чекорите од планот, он ќе има мотивација и ќе се чувствува убаво.
и ќе го искрира ефектот што го сака. Има многу убав цитат од филозофот Хабард, вели: најголемата цел во овој универзум е креирање на ефект. Каков ефект сакаш да искриеш? За себе ефект. Убаво ти стои оделото, фармерките супер ти стојат. Не знам. Хајината убаво ти стои. Тој убав ефект. Или може да направиш ефект со тоа што не знам. Ке направиш некој убаво предавање, или ке направиш некој убава презентација, некој убав семинар. Фуп, одушевен си. Или како тренер си помогнал на некој човек да ослаби, или како тренер си помогнал некој човек да си оправи животот. Вау, преубав ефект. Денеска дојдоа двајца луѓе кај мене у канцеларија кои што ми се клиенти. Секој дневно ова го имам, затоа што со самите консултации знам дека помагам на многу луѓе, ама денеска имаше два случаеви каде што и двајцата ми кажаа многу убави работи од минатата недела до сега, колку промени имале. Така да се чувствам убаво. Се чувствам убаво зошто поради тоа што си направил ефект кај другиот човек. И кога ќе го направиш тој ефект кај другиот човек, ти се чувствуваш како што треба. Но само затоа што си доследен, само затоа што си дисциплиниран, само затоа што работиш постојано на планот. Се додека си дисциплиниран и работиш дословно на планот, нема да има проблеми. Проблемите настануваат кога веќе ќе се откажеш од секојдневните планови. Дечки, секојдневните планови за реализација на тој главен план се клjuč за да го одржите верувањето во целта. Затоа што твојата верба не слабее, твојата дисциплина слабее. Зашто кога дисциплината ќе ти ослабе, вербата ти ослабува. Кога дисциплината ќе ти ослабе, вербата ти ослабува. И затоа е многу важно човекот да ја земе дисциплината. Има убав цитат од Джим Рон, вели: секој ден треба човекот да одбере помеѓу болка на дисциплина или болка на неуспех. Едно од двете треба да одбереш. Кој е за тебе е прашањето. Се гледате, имате луѓе кои што сакаат дисциплината, на тој начин фактички го сакаат успехот. Има уште еден убав цитат од Елена Кардоне, мислам дека од неа, од Елена Кардоне, ја таму го прочитав, она го сподели, дали од неа не знам, вели: само дисциплината е најголема форма на себе сакање. Само дисциплината е најголема форма на себе сакање. Поради тоа што ако ти ја немаш дисциплината, ќе немаш резултатите, ако ја немаш резултатите, ќе немаш среќата, ќе немаш позитивната енергија, ќе немаш убавината на животот, поради тоа што не креираш и не си создал тоа што треба да го направиш. Така да имајте на ум, најмногу не демотивираат оние цели кои што ние нема да ги постигнеме, за кои што сме рекле дека ни се многу важни, дека сакаме да ги постигнеме. Не се откажувајте од работите што ви се важни, затоа што кога веќе не е важно, станува тажно. А кога е важно, имаме фокус, енергија и акција. Имајте убав викенд, се гледаме понеделник. Чао! Тоест, не знам дали ќе се видиме понеделник, ќе бидам у Копенхаген, ќе се обидам да бидам на лайв и во понеделник, среди и петокот таму, ама не можам да ветам со 100%. Имајте убав викенд. Чао!